Четврток, 15 август, кратки вести во 12 часот. Веќе 11 дена гори планината Галичица на исток во правец на селата Лескоец и Стење, општина Ресен, додека на охридска територија на запад кон местноста Војтино и на север кон планинарската куќа гори шума и нискостеблеста вегетација. Пожарникари, припадници на планинарската спасителна служба, ренџери од Националниот парк Галичица, членови на алпинистичкиот клуб Патагонија, доброволци, деновиве се ангажирани во гаснењето на пожарот. Се делува од копно и воздух. Гаснењето на пожарот дополнително го отежнува присуството на неексплодирани минско-експлозивни средства, остатоци од војните кои се воделе на овој регион и фронтовата линија. Пожарот на Галичица од македонска страна е под контрола и нема опасност по населените места и населението кое гравитира на овој потек, информира градоначалникот на Охрид Кирил Пецаков. Моментално во гаснењето од земја се вклучени околу 120 лица, а се дејствува со два хеликоптери од страната на Охрид и од страната на Преспа, а во текот на денот се очекува да се вклучат и уште три авиони за гаснење од воздух. Поспецифична е состојбата од преспанска страна, каде е зафатена погуста и високостеблеста вегетација и гаснењето се одвива отежнато. Пецаков апелира до медиумите, новинарите, населението и туристите да не шират непотребна паника, да споделуваат проверени информации и да се информираат само од релевантни извори. Во јуни годинава Република Македонија ја посетиле вкупно 119.751 турист, од кои 92.219 биле странски. Според податоците на Државниот завод за статистика, бројот на ноќевањата изнесува 245.249. Во однос на структурата на странските туристи, и овој пат најмногу бројни биле Турците, 33.757. Следуваат гостите од Србија, Холандија и Германија. Во периодот јануари-јуни оваа година, во однос на истиот период од претходната, бројот на странските туристи е зголемен за 14,4%. Времето денес сончево и многу топло со мала до умерена локална облачност. УВ индексот е 8, максималната температура во Охрид до 35 степени. Повеќе информации на ohridpress.com.mk. Уредник и водител на вестите Даниела Спасиќ. Технички реализатор Реџеп Селман.